Здраво и добро дојдовте уште едно видео, каде што ова видео ќе збориме за авидитет и за вкрстена реакција. Сега, први, што е авидитет? За да објасниме што е авидитет, на кратко да имаме едно мало подсетување, бидејќи во претходните видеа зборевме за афинитет, каде што афинитет всушност беше колку одреден антиген врзувачки регион, така да речеме ова, антиген врзувачки регион, сака во наводници да се врзе со одреден антиген. Така да речеме ова е антигенот. И колку овој антиген врзувачки регион сака во наводници да се врзе со одредениот антиген, тоа всушност представуваше афинитет. Колкав е афинитетот за врзување? Сега, колку што можеме да видиме, едно антитело нема еден антиген врзувачки регион, него едно антитело, например, има, барем ова, има две, односно антиген врзувачки региона. Тоа значи афинитетот, така, тоа значи дека афинитетот на антителото како целост, така, е поголемо од афинитетот, така, поголемо е од афинитетот на самите антиген врзувачки региони на антителото. Сега, овој вкупен, у наводници вкупен, ќе објасниме зошто не е баш така, афинитет на антителото е всушност авидитет. Значи, авидитет е всушност еден вид на збир, така, значи збир, поточно е производ, бидејќи така е посоодветно, бидејќи всушност се множат афинитетите, значи производ на поединечни афинитети на даденото антитело. Поединечни афинитети, односно на антиген врзувачките региони на антителото. Значи тоа е многу слично како афинитет, всушност е афинитет, само што го гледаме како the big picture. Сега, зашто ова е битно? Бидејќи треба да се навратиме малце на тоа кога ги класифициравме имуноглобулините, односно антителата, дека имавме различни видови на антитела, немавме само мономерни. Тоа значи дека ако имаме некое си антитело, да речеме дека тоа е имуноглобулин Г, така, значи имаме имуноглобулин Г, кој има некој си афинитет, да речеме сега лупам бројки, 100. Односно има авидитет 100, бидејќи ќе рачунаме двете антиген врзувачки места на антителото, значи авидитетот на антителото имуноглобулин Г е 100. Но тоа е мономерен имуноглобулин. Што ако имаме имуноглобулин М? Памтите како изгледаше имуноглобулин М? Тој беше пентамер. Значи имаше 5 3 4 5. Значи имавме 5 мономерни антитела кои би прикачени на една Ј верига. Така, и всушност имавме 5 мономерни антитела прикачени. Сега, иако например секој овдека од местала, така од секој антиген врзувачки регион на секој од имуноглобулинските М мономерни тела кои огратови пентамер е помало од тоа на имуноглобулин Г, повторно поради тоа што се 5 имуноглобулин М ќе има, да речеме, авидитет, ќе лупнеме 200, значи ќе има поголем авидитет од имуноглобулин Г, не поради тоа што антиген врзувачките места имаат повеќе, него само поради тоа што има повеќе антиген врзувачки места. Односно, ако ставиме некои бројки, каде што ги симплифицираме, да речеме дека афинитетот на ова место и на ова место, да речеме дека ова е 50 и ова е 50, иако вака не се собираат, тоа значи дека авидитетот на имуноглобулин Г е 100, ке имуноглобулин М, иако например ова е например 20, така и ова е 20, ако ги собереме сите вакви 10 места, така ќе добиеме 200. Така што авидитетот на имуноглобулин М е поголем од авидитетот на имуноглобулин Г. И друго, сега да објасниме зошто некои од овие работи се така и да објасниме зошто не е баш прост збир или не е баш прост производ као овдека. Например, овдека направи со збир, ама всушност е производ. Ама не иде баш така. Значи ставив тука некои прости бројки со цел да се увиди концептот како ова работи, а сега ќе објасниме малце подетално.
Сега, авидитетот секогаш е поголемо од поединечниот афинитет на секое си антиген врзувачко место. Зошто? Зошто афинитетот всушност беше, да, колку сака да се врзе, но исто така може да се каже афинитет дека е колку долго е врзано. Е врзано. Така, и да речеме дека тука имаме некоја си површина, на која имаме два антигена. Бележено со црвена боја. Имаме два антигена и имаме едно антитело. Сега, антителово има два антиген врзувачки региони, кои што се врзуваат за истиот антиген, така што имаат исти афинитет. Но поентата е, ако се врзуваше само со овој регион, например се врзе, и тоа например ќе траеше 10 секунди и после ќе се отпуштеше. Така и ќе се отпуштеше 2 секунди, па пак ќе се врзеше 10 секунди. Сега, тоа би се случило ако гледавме само на ниво на еден антиген врзувачки регион. Но поради тоа што имаме два антиген врзувачки региони, да речеме први на овој се врзе. Така, и поминат 1, 2, 3 секунди, после и овој се врзе. Така, и ова кога ќе стигне до 10, така, ќе се отпушти, нели кога ќе стигне до 10 секунди, ова ќе се отпушти, ама ова до тој момент стигнало до 8 секунди. Така, и ќе поминат 2 секунди, и после некое време, ова пак ќе си се врзе, додека ова кога ќе се врзе, ова ќе се отпушти. Не знам дали ме сваќате, не знам дали го објаснив убаво. Поентата е, една страна секогаш ќе има закачено. Вака ќе го илустрирам како некоја си анимација. Ќе направиме вака површината, ќе направиме неколку слоеви, не слоеви, него како слайдови, кај што ќе ги имаме двата антигена. И да речеме дека овој момент едната страна е врзана, другата не е. Така, после некое време се врзале двете, а после некое време таа првата се отпуштила додека оваа станала врзана. И повторно ќе се сврти, повторно ќе иде назад, значи тоа ќе се случи, пак иде овдека, па повторно ќе иде тука, повторно ќе иде тука. Односно, ако ја гледаме big picture, големата слика, ова антитело секогаш останало врзано барем со една страна. Така, значи иако самите антиген врзувачки региони, например, се врзале само 10 секунди секој од нив посебно, самото антитело како целина останало постојано врзано. Така ставам како бесконечност. Иако не е постојано, ама колку за да го разгледаме примеров е постојано. Така што, ако го гледаме афинитетот од точка како колку долго е останува врзано, авидитетот секогаш ќе биде поголем од афинитетот. Така, секогаш ќе биде подолго врзано антителото како целина, него самите антиген врзувачки региони. Значи, повторам. Антителото во целина секогаш ќе биде подолго врзано, него самите антиген врзувачки региони, ако ги гледаме посебно. И затоа авидитетот е секогаш поголем од афинитетот. Но, зошто не е баш прост збир, односно прост производ? Например, да си ви кажеш, добро, ако ова се врза толку и ова толку, само може да ги помножиме. Но вистинската вредност секогаш е помала од простиот производ. Значи ти можеш да пресметаш некоја си вредност за авидитетот на одредено антитело теориски, така ќе добиеш некоја си вредност x, но во пракса вредноста за x секогаш ќе биде помала од теориската одредена. Зошто? Едноставно тоа е поради геометриски причини. Да речеме дека даден имуноглобулин М, пресметаме дека има многу висок авидитет. Така. Сега, тоа е пентамерно антитело. Мислам, може и да е мономерно, но да речеме дека е пентамерно. И сега, ако направиме ние прост производ на сите афинитети, на сите антиген врзувачки места, ќе добиеме многу висок авидитет. Но во пракса нема шанси сите да се врзат. Значи немаш таков антиген кој може сите да ги врзе. Значи антигенот не е вака круг кој ќе се намота околу нив. Антигенот ќе биде нешто вакво, така да речеме. И поентата е во даден момент можат само, не знам, 4
да бидат поврзани и повторно да го прават овој танц одека како што го видовме, некои ќе се поврзат, некои ќе се откачат, некои ќе се поврзат, некои ќе се откачат. А поентата е овие дека воопшто нема да стапнат во контакт со антигенот. Поради тоа нивниот афинитет е беззначаен, бидејќи тие нема да се сретнат со него. Значи теориски ние го земаме производот на сите овие. Ама у пракса тие нема да дојдат во контакт со антителото, така што се безкорисни. Само овие што ги бележам вака сега со бело ќе дојдат во контакт со антигенот. Така што иако ние може да си пресметаме ова 20, 20, 20, 20, та, сега ќе направам збир, тоа е 200. Во пракса нема да биде 200, него ќе биде колку е? 20, 40, 60, 80. Така, ќе биде 80. Сега нормално ја дека си лупам бројки и правам збирови наместо производи, но тоа е главната поента. Значи не може целата површина да е врзана. Значи практичниот авидитет секогаш ќе биде помал од тој теориски кој може да се одреди со прости производ. Сега ќе збориме за вкрстена реактивност, зашто зборевме таму некаде си порано пред не знам колку видеа, но главната поента беше ако имаш одреден антиген, така антиген портокалов некој си, и имам одреден, не знам, светло жолт антиген, каде што имаат релативно слични епитопи, да речеме ќе обрежам со темно зелено епитоп овдека, кој ќе обрежам со светло зелено. Значи слични епитопи. И имаш некое си антитело кое сушност ќе може да реагира и со овој епитоп, каде што за него има поголем афинитет, да речеме дека К е еднакво на, не знам, 200, допом бројки, додека истовремено сушност може да се врзе и со овој епитоп. Каде што К ќе биде многу помало, да речеме дека е 40, но поентата е едно антитело, така, одредено антибоди, може да се врзе со два различни епитопа. Односно, кога имаме одредено антитело, кое може да се врзе со два приближно исти или пак и може и да се идентични. Значи овие епитопи може да се исти, ама поентата е се наоѓаат на различни антигени. Така овој некој си жолт антиген, овој некој си портокалов антиген. Антигенот е различен, само епитопот може да е ист. Ама повторно тоа се нарекува вкрстена реакција. Така бидејќи различен антиген. Значи антитело кое може да се врзе со ист или сличен, значи приближно сличен епитоп на различни антигени. Но при тоа нормално ќе има различен афинитет кон различните епитопи. Како што видовме, спрема овој има поголем афинитет, спрема овој има помал афинитет. Но сепак се јавува оваа вкрстена реактивност, која што не е баш добра секогаш да се има. Значи оваа вкрстена реактивност, но се појавува и во експериментални услови, се појавува и во биолошките системи. И при овие случаи всушност антителото не е високо специфично. Така обично нели ги викам антителата се вакви, антителата се такви дека може да врзат само еден антиген, но поентата е ако истиот епитоп го има на различни антигени, тој ќе ги врза различни антигени, иако е едно антитело. Сега, ова не е некој си многу проблем, но може да биде проблем. Зошто? Сега, например, кај крвните групи, речеме, еритроцит, евој тука. Речеме, овие се крвните групи спрема АБО системот, така ова се еритроцити. Така. Ај само ако ерки бележиме. Поентата е, да речеме дека оваа личност е А крвна група. Тоа значи дека во неговата плазма тој всушност има анти-Б антитела. А на површината на еритроцитите има, ќе бележиме со зелена боја, има антиген А. Така, значи има антиген А. И сега, он си има анти-Б антитела, кои нема да реагираат со неговите антиген А, бидејќи се различни, така. Поентата е кај овој човек не можеш да ставиш крв која ќе биде со
антигени Б. Сега, кај Б крвната група, на површината на еритроцитите, имаме Б антигени, значи антиген Б, додека во неговата плазма имаме анти-А антитела. Сега, кај АБ крвната група, во тој случај имаме и зелени и сини. Значи имаме антиген Б, но истовремено имаме и антиген А. И во неговата плазма нема ни анти-А, ни анти-Б антитела. Додека тие со нулта крвна група немаат вакви антигенски детерминанти на еритроцитите, ама затоа во нивната плазма имаат анти-А антитела и имаат анти-Б антитела. Така и поради тоа нулта крвна група може да дава на сите, бидејќи нивните еритроцити немаат никакви антигени на нив и затоа нема да реагираат со антителата кај никој друг организам, додека крвната група АБ може да прима крв од сите, поради тоа што во неговата плазма нема анти-А или анти-Б антитела. Поради тоа нема да се јави реакција. Значи нулта, значи А може да прима од сите, дека нулта може да дава на сите. Сега има тука некои други работи во кои нема да влегувам тоа по други предмети. Но поентата ми е, например, зошто овој кој е крвна група А во својата плазма нема анти-А. Бидејќи ако имаше анти-А, тие ќе се врзаат за неговите А антигени и едноставно ќе настанеш имунолошка реакција. Така, ќе почне да бидат уништувани еритроцитите. Што не е добро, не смееме тоа. И затоа при самото бирање на антитела кои се на Б клетките, избрани се тие антитела кои нема да бидат против негови антигени, така од самиот организам. Сега, што ако влезе некоја си бактерија во организмот, каде што оваа бактерија на својата површина има одреден антиген кој е сличен, значи е сличен на овој антиген А, кој се наоѓа на нашите еритроцити. Значи не е ист, ама е сличен. Така, затоа антиген А прим ќе го бележам. Сега, тој антиген А прим нека си постои и нашиот имун систем ќе најде некое си антитело, кој ќе бележам вака нека биде, некое си антитело, кое ќе се врзува специфично за овој антиген А прим, така и добро ќе се отстрани бактеријата. Но поентата е, ова анти-А прим антитело сега би можело да има вкрстена реакција со нашите антиген А. Така. Значи, поради тоа што бактеријата содржала некој си антиген кој бил сличен на некој си наш антиген кој се наоѓа во телото, сега ние имаме антитела кои би можеле да направат вкрстена реакција со нашите антигени кои например се наоѓаат на еритроцитите. И ова може да настане за други антигени, не мора да се овие на еритроцитите. Поентата е, преку таа вкрстена реакција може да се јават некои си заболувања, некои автоимуни заболувања. Значи поради такви причини вкрстените реакции може некогаш да бидат опасни, иако во најголем дел од случаите не е ништо страшно. И тоа беше главно се за ова видео, се надам дека научивте нешто ново. Видите што е вкрстена реактивност, зашто би можела да биде опасна и видовме што е авидитет наспрема афинитет. Дека авидитет всушност е производ на афинитетите на антитело, бидејќи немаме само мономерни, например имуноглобулин А е димер. Така. И така натаму. Добро, тоа беше се и ќе се видиме во наредното видео. Довидување.